Јоу, дали сте знаеле дека моментално во NBA имаме тројца активни пара близнаци што играат? Маркиф Морис и Маркус Морис, браќата Лопес, Робин и Брук и Келеб Мартин и Коди Мартин. А од Ново Лисиче, Дамјан и Војдан Стојановски. У оваа зграда. Јоу, дали сте знаеле дека 3 грама пред да биде рапер и легендата во Македонија играше за NBA во Нью Йорк Никс, носеше број кец, пошто правеше по еден кец пред секој натпревар и даваше по 11 поена, 11 скока и 11 асистенции. Јоу, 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 дали сте знаеле дека Коби Брајант пред да биде драфтуван од страна на Шарлот Хорнетс, за подоцна да биде трејдуван во замена за Владе Дивац, па да почне кариерата во Лейкерс, за време на самер кампот бил на тренинг на Бостон Селтикс? На најљутите ривали. Дали сте знаеле дека Кармело Ентони е на 10-тото место на вечната листа на стрелци во NBA лигата, а од слободни фрлања шутира со 81,4%? Марс. Дали сте знаеле дека Шон Кемп, The Rain Man, е six-time NBA All-Star и во 94-та во Канада златна медаља со Америка? Своевремено еден од најатрактивните играчи во цела лига. Јао, знаете дека Винс Картер бил првиот NBA играч што заиграл 4 декади од 98 до 2020? Living legend.